Ова е само еден сегмент од 24-часовното дежурство на вработените на инфективната клиника. Таму има околу 70 пациенти, од кои 8 се потешко болни и ставени на респиратори. Секојдневно стигнуваат нови, а клиниката се уште има капацитет да ги прими. Амбулантна кола од Прилеп дојде додека снимавме. По возрастна жена која беше во стабилна состојба, помина низ така наречениот тријажен центар за да стаса до својата болничка соба. Ако на почетокот оваа розова зграда беше местото каде ги сместуваа првите пациенти, сега пациенти има и во останатите делови на клиниката. Поделени според тоа дали се на интензивна нега, респираторни машини, кислородна поддршка или се на одделенијата доколку се со полесна форма на коронавирусот. Доктор Билјана Петровска е специјалист инфектолог, работи токму во амбулантата каде се проценува кој пациент за кој одделе. Јас сум тука од почетокот практично на целата ситуација со првите пациенти кои што се примени на нашата клиника. Тријажата се проценува уште при прегледот во амбулантата, значи се проценува состојбата на пациентот и врз основа на тоа се сместува во различните одели. Значи пациентите кои што се тешки на кислородна поддршка или имаат потреба од механичка вентилација се наоѓаат на одделот за интензивна нега, останатите пациенти се сместуваат на останатите одели по клиниката. Доктор Илир Демири е долгогодишен специјалист за инфективни болести и фебрилни состојби. Бил сведок и на SARS, птичји и свински грип, работел и во време кога светот се соочуваше со ебола, но и покрај долгавото искуство, за прв пат се соочува со волку тешка пандемија. Ја следи и организира работата уште од првата пациентка која дојде од Италија. Првата пациентка беше ова доста тешка, ако ги групираме сега ова, по овие стандарди сега што се тријажирани пациентите, она спаѓа во групата на тешки пациенти. Имаше ова ниска сатурација, имаше потреба цело време од кислородна поддршка, кислородот го примаше преку маска.